Znači, jaz ne znam, da li je dodeljen azil ali ne. Znam, da postavkite za azil trajat prilično dolgo v Ungariji, osvojno, ako ti je ne sprovele nekoja ekstra brza postavka. Znači, tam ima primeri, da ne bide iznenadena javnost, za nekoj, ne samo po nekoliko meseci, ima primer, koga i 9 meseci se rešavalo po postavka na azil, a javnost već je znaje, da sekogaš postavkata za azil je prioritetna v odnos na postavkata za ekstradicija. Ние ќе си го доставиме барањето за екстрадиција, значи тоа е веќе изготвено. Дел од материјалите се целосно преведени, дел накнадно ќе бидат доставени, бидејќи тоа се огромни материјали, со оглед на тоа што ние во нашето барање за екстрадиција ќе бидат опфатени не само пресудата ТЕНК, туку сите обвиненија кои што постојат, сите истражни постапки, дури и предистражна постапка. Сите ќе бидат наведени во барањето за амнестија, за екстрадиција и сите тие ќе бидат основ практично за утре, ако се екстрадира, да може да се гони. Ако не ги наведете сите, потоа може да се јават проблеми во практикувањето, значи во праксата пред судот, и би требало поединечно за секој од нив да бараме, така што моравме да спремиме комплетен документ кој што ги набројува сите постапки кои што се во тек против поранешниот пример. Значи, во случај да има азил денеска или утре, според овие информации, тоа значи дека ние продолжуваме со постапката за екстрадиција. А кога ќе ги доставите документите? Значи, јас очекувам денеска да ги доставиме, затоа што чекам уште неколку технички документи што треба да ни стасат од други институции. Денеска најдоцна утре, но се надевам дека ќе се стаса и денеска да бидат пратени.